Почитувани граѓани, почитувани земјоделци. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува со водење на успешни политики и преку конкретни мерки покажува што значи вистинска грижа за граѓаните, за земјоделците и нивниот труд. За прв пат, навреме и неселективно исплатени се зголемените субвенции за тутунот. Овие денови 20.880 тутунари на своите сметки добиваат околу 22 милиони евра субвенции. Субвенциите се зголемени и по класи. 80 денари за прва класа, 70 денари за втора класа и 60 денари субвенции по килограм тутун за трета, односно четврта класа. Овој нов модел на субвенционирање им овозможува на тутунарите подобри услови за производство на поквалитетен тутун и повеќе приходи за нив и за нивните семејства. Реколтата 2017 е со историски највисока цена од 217,6 денари по килограм, што е потврда за успешноста на мерките и политиките во земјоделството. Со ова се остварува уште едно клучно ветување од планот за живот. Исплатата на субвенциите е неселективна, зголемена, редовна и навремена, односно земјоделците ги добиваат субвенциите тогаш кога им се најпотребни. Со зголемените субвенции уште еднаш се потврдува нашата заложба за обезбедување на повеќе пари кај граѓаните. Наша цел е достоинствени земјоделци кои што спокојно ќе живеат од својот труд. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку парламентарното мнозинство и владата која што ја предводи, продолжува во остварувањето на зацртаните мерки кои обезбедуваат развој на земјоделието, повисок животен стандард и повеќе пари кај граѓаните. Ви благодарам. Повелете. После вчерашното преговорење ги премиерот Заев и неговиот политички колега Ципрас во јавноста прострои информација дека новото име на државата како посебен предлог е Република Илинденска Македонија. Дали тоа е за вас прифатливо, како го коментирате? Благодарам на прашањето. Оно што најнапред би сакал да го кажам е дека вчера премиерот Заев, мислам дека беше многу јасен на пресконференцијата, ги кажа деталите до момент до каде што и тој може да ги каже во јавноста. Не би сакал по едно вакво суштинско прашање за државата и за граѓаните на Република Македонија да шпекулирам. Процесот од таму се префрли овде во Македонија. Сите политички чинители во државата ќе бидат известени, ќе се преговара околу тоа прашање и на крајот ќе го чекаме финалниот производ. Не би сакал да шпекулирам, кога ќе дојде момент, премиерот Заев ќе и соопшти на јавноста. Ви благодарам.